За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите пита со граф и кашкавал. За подготовка на ова предјадење потребни ви се следниве производи: 900 грама варен запржен граф, 200 грама овчи кашкавал, 400 грама брашно, 200 грама путер, една главица кромид, 150 милилитри кисела павлака, 50 грама путер, 120 грама ленти сува печеница, 50 грама рендан пармезан, една лажица сува мајчина душичка, две гранчиња свеж рузмарин, магдонос, две гранчиња свежо нане, две до три гранчиња свеж копар, две до три гранчиња свеж босилек, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 100 минути. 200 грама путер ги сечкаме на парчиња. Ги додаваме во садот со брашното. Ситно ги сечкаме гранчињата рузмарин, босилек, копар и нане. Ги додаваме во садот. Додаваме две лажици рендан пармезан. Наросуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Макдоносот ситно го сечкаме. Од макдоносот додаваме во садот. Додаваме и од сувата мајчина душичка. Потоа со раце ги месиме состојките. Налеваме 100 милилитри вода. Мешаме со лажица. Тестото продолжуваме да го месиме со рака. Садот со тестото го ставаме во фрижидер 30-ина минути да отстои тестото. Во меѓувреме половина од гравот ставаме во длабок сад. Главицата кромид ситно ја сечкаме. Потоа ја пржиме во тава на оган со загреан путер. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме преостанатиот сечкан макдонос и преостанатата мајчина душичка. Листовите нане ги кинеме на парчиња, ги додаваме во тавата. Го додаваме и преостанатиот граф. Во тавата ја додаваме киселата павлака. Откако смесата ќе се претвори во пире, ја тргаме тавата од оган. На набрашната работна маса од тестото со сукалка разлекуваме кора. Со помош на сукалката, кората ја ставаме во тркалезна керамичка тава за печење. Ја отсекуваме кората во висина на тавата. Со нож ја боцкаме кората на повеќе места. Врз кората го нанесуваме филот од тавата за пржење. Попрскуваме со масло. Врз филот скалесто ги редиме лентите сува печеница. На покрупната страна од рендето во тавата го рендаме кашкавалот. Врз кашкавалот го нанесуваме преостанатиот граф. Потоа го наросуваме со рендан пармезан. Од отсечениот дел од кората со сукалка разлекуваме кора. Ја ставаме во тавата. Краевите на кората спирално ги свиткуваме кон внатрешноста. Питата ја засекуваме на неколку места. Потоа тавата ја ставаме во рерна. Печеме 60 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Ја ставаме питата на чинија за сервирање. Отсекуваме едно парче од питата и украсуваме со гранче босилек. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 100 минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.